Со почесни активности денеска на српските гробишта се одбележаа 92 години од пробивањето на Солунскиот фронт од Првата светска војна. Свежа цвеќе положија представници на неколку конзуларни представништва и амбасади во земјава, како и представници на зајници, здружение на граѓани и друго. Рецитал одржаа учениците од основното училиште Колеканински. Морам да вам кажам, овде су страховите жртви биле. Морам да ви кажам, овде имаше страшни жртви, што со помирувањето многу не се споменуваат. Само една дивизија, 4500 луѓе загинаа на Каймакчалан. Тоа беа најдобрите луѓе од тој крај, многу семејства исчезнаа. Тоа се големи жртви и почитување кон тоа мора да постои. Ако некоја жртва е голема, тоа мора да се почитува. Почитување мора да постои. Односите меѓу Македонија и Србија денеска се на задоволително ниво во сите области освен во надворешната политика, а поради Косово, смета српскиот амбасадор во земјава. Тоа е дека три елемента спорни. Три елементи од надворешната политика кон Македонија се спорни. Тоа се признавањето на Косово, воспоставувањето на дипломатски односи со Косово и демаркација на границата со Косово, со што е прекршен меѓудржавниот договор. Но кога е Македонија во прашање, имаме длабоко разбирање за нејзината потреба за надворешната и внатрешната позиција на Македонија. И поради тоа кон Македонија приоѓаме со многу разбирање и емоции, што на пример го немаме кон друга соседна држава кога е во прашање, како на пример Црна Гора или Хрватска, која нема таква потреба како Македонија. Ѓурин истакна дека во иднина амбасадата ќе се труди да ја зајакне српската култура во земјава, а ќе работи на подобрување на регионалната безбедност.